Покри директни инвестиции во македонската економија, Соединетите Американски држави ги подржуваат демократските процеси и доброто владење во Северна Македонија и особено независноста на судството во државата. Американската амбасада во Скопје проценува дека подршката во овие области во изминатите 30 години е 561 милиони американски долари. Амбасадата на САД поддржува различни проекти и програми фокусирани на изградба на систем на добро владење и транспарентен, ефикасен и независен правосуден сектор. Посебен акцент при тоа се става на зацврстување на институциите за борба против корупцијата. Овие активности се вршат во координација со вице-премиерот за добро владење, Министерствата за правда, внатрешни работи и финансии и други државни и локални институции, вклучително и граѓански организации. Уште од самото самостојување на земјата, преку многобројни програми за техничка и експертска помош, САД инвестираат во развој на капацитетите на македонското судство. Тука се вклучени обуки за судии, обвинители, адвокати и полициски службеници со цел да одговорат на меѓународно прифатените стандарди за професионално, ефикасно и транспарентно извршување на нивните обштествени роли. Амбасадата на САД помогнала во опремување и дигитализирање во правосудниот систем, представени се нови платформи и обезбедена е современа аудиовизуелна опрема за 186 судници во сите 34 судови. Ова е раководителот на Советот за координирање на информатичко-комуникацијска технологија во правосудните органи или ИКТ. Се опремија че пет судници со комплетно дигитална опрема и тоа со аудиовизуелно снимење, како и со опрема за онлайн судење. Со подршка на Амбасадата на суд, Основниот суд Кавадраци доби три целосно дигитално опремени судници кои овозможуваат онлайн судење. Исто така, со подршка на Амбасадата на САД во целост е опремена и судницата во Идризово како една од најголемите кривични судници во регионот, кој што ќе биде искористена за судење на предмети од организираниот криминал. А тоа се верува дека ќе потикне повисоко ниво на ефикасност, ажурност и брзина на постапките. Ваквата помош на вистина ќе биде од огромно значење за целокупниот правосуден систем и на тој начин за граѓаните ќе овозможи брз пристап еднакво се до правдата. Во меѓувреме, со американска помош се работи на дигитализација на јавното обвинителство и на државното правобранителство. Процесот на дигитализација најпрво ќе овозможи транспарентен систем преку објавувањето на одлуки. Судовите веќе издаваат одредени електронски документи, но со зголемување на бројот на нови електронски документи кои што ќе бидат издавани од страна на судовите, ќе доведе исто така до зголемување на довербата на судството во нашата држава. Последната анкета на ИРИ покажа дека само 4% од македонските граѓани му веруваат на македонското судство. На нашето прашање, што треба да се направи за да се подобри оваа перцепција од амбасадата на САД велат. Очекувам инвестицијата по значителната поддршка што му ја дадовме на правосудниот сектор да донесе резултат. Сепак, меѓународните партнери не се тие што можат да ја вратат вербата на граѓаните во нивните домашни институции. Раководството на Северна Македонија мора да биде креатор на позитивни промени. Лидерите мора да покажат вистинска посветеност за независност на судската власт и за отстранување на политичкото влијание од судството. До сега не видовме доволен напредок на тој фронт. Миша Поповик од Институтот за демократија вели дека помошта која САД ја даваат на Северна Македонија за демократизација на општеството ја гледа како инфузија во развојот на државата. Конкретно, две димензии на помош која што доаѓа од Соединетите Американски држави низ различни програми, а тоа е од една страна институционално јакнење, се со цел институциите на Република Северна Македонија да можат да испорачуваат квалитетни услуги за граѓаните. Тоа подразбира јакнење на нивниот капацитет, значи внатрешни процедури, меѓутоа техничка опрема, тренинг на вработените и така натаму. Но за него уште поважна е помошта која се упатува кон граѓанското општество и медиумите. Од една страна, граѓанските организации кои што го јакнат граѓанското учество, меѓутоа ја надгледуваат власта
притискаат за подобро управување, што ќе ја врати довербата на граѓаните во институциите. Меѓутоа, истовремено, значена компонента е и помошта која што доаѓа за медиумите, односно најмногу за истражувачкото новинарство. Една од многобројните граѓански организации кои во изминатите три децении биле помогнати при реализација на многобројни проекти е Фондацијата за развој на локалната заедница од Штип. Во неколку наврати имаме добивано подршка од УСАИД конкретно за различни програми кои што придонесуваат кон подобрување на локалната демократија и зајакнување на учеството на граѓаните во креирањето на тие локални политики и донесување на одлуки. Во моментот оваа фондација работи на проектот Направи разлика, подржан од американскиот народ преку УСАИД. Идејата е да се префрли моќта на заедницата и да ги охрабри граѓаните да си преземат одговорност за своите проблеми. Во моментот се вклучени општините Штип, Кочани и Виница, меѓутоа последователно од следната година ќе вклучуваме и други општини од источниот Пазарски регион. Подршката и помошта од УСЕИД е клучна. Без нив на некој начин би било многу тешко сето ова да се реализира. Во меѓувреме, американската помош продолжува да ги поттикнува прогресивните реформски процеси во Северна Македонија за државата да го зацврсти своето место во светското семејство на демократски држави. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.